Продолжуваат активностите за изградба на спортско-рекреативниот центар Џексон во Штип. Паузата од месец дена беше заради промена и измена во тек на изградба, посочи денеска градоначалникот Иван Јорданов. Од денеска за шест месеца, со продолжување на активностите на терен, треба да биде завршен проектот и граѓаните да го користат спортско-рекреативниот центар. Заради промена и измена во тек на градба, со цел и во насока на зголемување на трибинскиот простор и рационално искористување на просторот на СРЦ Џексон, имавме одреден застој во активностите во изминатиот повеќе месец дена, но по измените во тек на градба кои што ги инициравме ние за, како што напоменав, подобрување на изголемување на трибинскиот простор и рационално искористување на капацитетите и на просторот, се продолжува со активности. Во наредната половина година ќе се работи на нови трибини, соблекувални, тоалети и сѐ она што е неопходно за да се добие посакуваниот изглед. Освен натпреварувања од спортски карактер, овде ќе се реализираат и останати манифестации како концерти и слично. Она кое што ќе следува е изградба на практично трибински простор на три дела, на три страни во рамки на самиот објект, поставување на челична конструкција, изградба на подтрибински простор, изградба на нови сооблекувални, нови тоалети и поставување на соодветна подлога која што ќе овозможи натпреварувања од највисок ранг и секако љубителите на спортот и штипската публика да имаат можност веќе во 2025 година да следат натпревари, јас се надевам, на нашите спортски клубови во најсилните прволигашки лиги, однесувајќи се на кошарката, одбојката, ракометот. Капацитетот на новиот спортско-рекреативен центар Џексон ќе биде од 1000 посетители и ќе има повеќенаменски карактер.